Без намера да навлезам во надлежностите, мотивите и образложението дадени од страна на претседателот на државата, господинот Ѓорѓе Иванов, во врска со одлуките за помилување и запирање на кривично гонење за одредени лица во Република Македонија, меѓу кои се спомнува и моето име, должен сум да го кажам следното. Се работи за кривична пријава поднесена од Социјалдемократскиот сојуз против мене, како член на Државна изборна комисија, колективен орган, за моето гласање согласно приговорот поднесен од нивна страна, приложените докази и другите акти и согласно изборниот законик за моето гласање за поништување на три избирачки места во општина Струмица за време на локалните избори 2013 година. За оваа кривична пријава бев и дадов изјава пред Основното јавно обвинителство во Скопје пред 4 месеца, а исто така изјава дадов и пред Специјалното јавно обвинителство, кое Бедредин Ибраими ја почитува затоа што тоа е обвинителство кое е формирано со закон. Исто така, мора да кажам дека одлуката за мое помилување и запирање на кривична постапка за дело кое не постои, а немаме никаков одговор, нити од Основното јавно обвинителство, нити од Специјалното јавно обвинителство, кое е донесено, е беспотребно и бескорисно за Бедредин Ибраими, затоа што не постои никакво кривично дело. Истовремено, јавно му се обраќам на претседателот и го прифаќам неговото извинување за сите тие лица кои ќе се осетат за навредени со донесената одлука за аболиција, односно прекин на кривичното гонење за лицата кои се спомнуваат во неговите одлуки.